Во меѓувреме, општината работи на решавање на стамбеното прашање на 13 ромски семејства. Се зголемува бројот на имунизирани деца од ромската етничка заедница. Ова е показател дека свеста кај родителите од ромската популација по ова прашање полека расте. Се должи на нивната информираност, како и на додатокот за трето дете, кој согласно законот е задолжителен само доколку детето ги прима сите вакцини. Самата ромска заедница, со оглед на информативните средби, јавните собири кои што ги организираме и во самата заедница, за да се запознаат со важноста за имунизација на нивните деца, сметам дека граѓаните веќе е подигната нивната свест во однос на имунизација на нивните деца, а со тоа и се надеваме дека и во континуитет и понатаму ќе продолжиме со имунизација, односно работа со ромската заедница. Најголем број од имунизираните деца живеат во урбаните средини и централното градско подрачје. Горлив проблем сѐ уште остануваат децата од улицата Косовска. Таму процентот на имунизација е минимален. Во одредени делови, каде што можам да спомнам на Косовска, во тие одредени улици, значи, тука ќе треба подолго време да се работи со родителите, бидејќи пред сѐ тука се работи за родители кои што се неписмени, каде што имаат проблеми со обезбедувањето на личната документација, за здравственото осигурување. Бенефитот од вакцината е голем, а доказ за тоа е искоренувањето на парализата, дифтеријата, како и други заболувања. Според податоците на Светската здравствена организација, опфатот на деца Роми во државата со вакцини кои се даваат на предучилишна возраст се движи помеѓу 60 и 81 одсто. А пак опфатот на децата Роми со вакцини кои се даваат на училишна возраст е пониска и изнесува помеѓу 33 и 71 одсто.